Повторно почна да се наплатува паркирање на паркингот спроти Холидеј Ин. Паркингот кој беше регулиран со рампа, откако се продаде земјиштето, рампите беа отстранети и на паркингот секојдневно беше хаос поради бесплатното паркирање. Но толку од бесплатното паркирање. Просторот повторно се врати во првобитната функција паркинг простор. Поставени се рампи за регулирање на возилата, како и табла со ценовник. Со паркингот стопанисува фирмата МГ Фешн, кој, како што велат, целта е да го регулираат сообраќајниот паркинг на оваа атрактивна локација и да се спречи хаосот од самоволието на граѓаните кои паркираат каде ќе најдат. Дозволата за управување и стопанисување на паркингот ја добиле од Советот на град Скопје за период од 10 години. Цената за паркирање на овој паркинг за лесни возила изнесува 35 денари од час, а месечен билет е 2500 денари, додека пак за автобуси цената е 350 денари од час. Но внимавајте, доколку го загубите билетот, ќе треба да платите 1000 денари за лесно возило и 3000 денари за автобус. Ова не е конечно решение за локацијата. Ќе се гради во оној момент кога се добие дозволата и кога ќе се тргне мораториумот под кој се наоѓа и оваа локација.